Полни излетнички места, празни куќи, прилика која крадците не ја пропуштаат да заработат нешто. Полициската пракса покажува дека не сите празнуваат кога се празници, така и за овој 1 мај, за да има мир во куќата и без интервенции на полицијата, надлежните упатија апел граѓаните пред да заминат од дома да помислат на неканети гости и да се заштитат од нив. Да ги заклучат влезните врати, вратите од терасите, балконите, гаражите и подрумите, да ги затворат сите прозорци и сите вредни предмети да ги внесат и заклучат во соодветна просторија. Надлежните потсетија и оваа година возачите да не претеруваат со алкохолот и брзото возење како најчести причини за сообраќајните незгоди со потешки последици. Апелираме до сите возачи да се воздржат од конзумирање на алкохол кога управуваат со моторни возила, да не вршат неправилно и непрописно престигнување, особено на колона возила и на непрегледни места, а брзината на движење да ја приспособат спрема условите и состојбата на патот, со цел нивна безбедност и безбедност на останатите учесници во сообраќајот. Опасност за првомајските излетнички прослави се и пожарите. Од Штипската противпожарна единица укажаа на ризик факторите, но и превенцијата. Апелот од територијалната противпожарна единица е да внимават при палењето на скарите, односно на отворени огини, бидејќи може да дојде до опожарување на поголеми отворени простори, пред се во борова шума и други зимзелени шуми. Да не се фрла смет на излетничките места по кампувањето, потсетија надлежните на Законот за јавна чистота, кој за прекршоците предвидува глоба од 50 евра. Поригорозни се казните од Законот за шуми, посебно ако се пали оган во близина на шумски појас, глобите се движат и до 2500 евра. Праксата покажува дека најчесто невниманието на човекот е причина за пожарите на отворен простор.